подобрување на сообраќајната инфраструктура во општина Берово и околните села, проекти за подобрување на животот во руралните средини, подобрување на јавната чистота и укинување на јавните депонии се само дел од проектите кои општина Берово заедно со градоначалникот Драги Неджински ги спроведоа во 2013 година. И реконструиравме најруинираните улици во градот Берово, тоа се шесте улици 23 август, Димитар Влахов, Гоце Делчев, и изградивме новата улица Прохорчински, улицата 29 ноември, 1 мај, и мислам дека на општо задоволство на сите граѓани, не само тие кои живеат на тие улици, него и на граѓаните од општината, се гледа дека средствата кои ги потрошивме стварно наменски и за по-доброто утре на граѓаните. Јас мислам дека и другите проекти кои беа реализирани во руралните средини, во селските населби, се поздравени од страна на граѓаните, исто така и таму работевме на подобрување на инфраструктурата во сферата на промена на азбестни цевки за водоснабдување во селото Русиново, во селото Смојмирово, изградба на улици, т.е. асфалтирање на руинираните улици во самото село. Граѓаните на општина Берово задоволни од спроведените проекти на општината во 2013 година, пред се задоволни од реконструкцијата на најруинираните улици во градот. Па сега моментално како што почнаве, да, добро е, супер. Моментално супер, има изградено овдека во центарот нагоре, во Ромското мало има нешто. Добро, сега добро е. Като со фан, лошо. Калишта за нигде. А сега добро, сега гледаме дека ова владале, сега не знам како е градоначалникот. Добро, се трудат луѓето. Сега добро. Сме задоволни, меѓутоа не знам колку е дебелината на самиот асфалт. Тоа не знам. И меѓутоа имаме ние уште улици кои треба да се средуваат. Претходната состојба на овие новоизградени беше, Бога ми беше, тие улици беа пропаднати, дупки имаше. Дупки и не личаше за ништо. И сега е, тоа е доста голем успех за самиот градоначалник и за локалната самоуправа. Општина Берово и во 2014 година ќе продолжи да работи на подобрување на инфраструктурата во градот и во околните селски населби, како и на некои локални патишта. Поважни проекти во програмата на градоначалникот за 2014 година се изградба на покриен и современ градски пазар, како и изградба на градска капела. Имаме 4 многу битни проекти кои треба да бидат реализирани 2014 година, а тоа се изградба и реконструкција на двата локални патишта, едниот е од местото викано Студенец до село Дворище во должина од 4 километри, едниот локален пат е од местото викано Трите реки до село Ратево во должина од 2 километри. Потоа во програмата моја, а и потребите се на граѓаните да се изгради покриен и современ пазар кој Берово го нема, и се надевам дека проектната документација веќе ни е завршена, очекуваме да распишеме тендер за изведувач и изградба на капела за чување на покојните, кои веќе е потреба не само за граѓаните на Берово. Општина Берово и во иднина ќе продолжи со успешно спроведување на своите проекти за потребите на граѓаните.